некаде сега таму? Значи, платите се под минималната плата од медицинскиот кадар од 22.000, средно медицинскиот, средно административниот кадар од 22.000, сестра со или лаборант со средно медицинско училиште со 40 години работен стаж стига максимум до 29.000 денари. Општ доктор, почетна плата му е 35.000 денари. Овие доктори што одат во итната медицинска помош, во превентивната здравствена заштита, специјалист, почетна плата му е 45 до 50.000 денари. Значи, со овие плати не може, искрено да ви кажам дека овие вработени едноставно се борци со вакви плати, со овие примања пак ја пружаат здравствените услуги на граѓаните кои што ќе дојдат во овие здравствени установи. И кои се најкритични точки? Лекарите, персоналот или? Критични точки се лекарите и самите знаете дека немаме лекари по јавните здравствени установи, од една страна, од друга страна, лекарите си бегаат, имаме еден масовен екзодус на медицински